Толку човечност, великодушност и емпатија спрема пациент одамна немам видено. Ме оперираше и мене и моите двајца браќа. Душа од човек. Многу ви благодарам, докторе. Навистина ја оправдавте титулата најдобар хирург во Хрватска. Вака пациентката Анита Марушик го опишува доктор Дарко Костов од Општата болница во Дубровник, кој е избран за најдобар хирург во Хрватска. Изборот за најдобар во Хрватска веќе петта година го спроведува порталот најдоктор.ком, кој ги избира најдобрите доктори во земјата врз основа на неколку критериуми, меѓу кои вкупен број коментари, односот на бројот на позитивни и негативни коментари, како и квалитетот на самите коментари. Доктор Костов е од Кочани, роден е 1973 година, медицински факултет завршил во Скопје, специјализација во воената болница и на клинички центар во Скопје. Пред да се вработи во Општата болница во Дубровник, работно искуство стекнал во воената болница во Скопје, во прва хируршка клиника во Белград, во приватна општа болница во Тетово и во клиничкиот центар во Риека. Оценувањето на лекарите во Хрватска е пракса и тоа може да го направи секој пациент преку порталите кои се достапни. Овде не игра улога само оперативната интервенција, туку и тоа како е примен пациентот, постоперативната нега, како и достапноста и одговорноста околу пациентот. Истакна доктор Крстов.